Овој подкаст е наменет за една група млади луѓе од Тетово кои преку своите скечови сакаат да донесат малку хумор и смеа во животите на луѓето. До мене ги имам Дејан Станојевиќ и Мирослав Андреевиќ и тие се членови на АСМ. Дејан, што е АСМ? АСМ, или скратено Антиспортисти на Македонија, е едно скромно тимче кое работа малку да ги насмее луѓето со хумористични скечови. Од кога постои АСМ? АСМ постои од далечната 2008 година, започнато како проект со видео скечеви, а претходно беше од 2006. Мики, кои се членовите на АСМ? Па вака, значи, АСМ тимот брои осум членови. Значи, тука се глумците. Тука спаѓа, значи, Елена Перинска, Милена Илиеска, Дејан Станоевиќ, јас, Мирослав Андриевиќ, Димитар Филиуца и Благојче Трајковски. Значи, тоа се глумците. Позади камерата стои Ален Јефтиќ, а додека пак сценарио и режија, за тоа е задолжен Злигор Кондовски. Каде може да ги најдеме скечовите на АСМ? Па, скечовите на АСМ, значи, регуларно одат на Менада, тоа е регионална телевизија во Тетово, од понеделник до петок, премиера во 6 сат, подоцна одат репризите, и на нашиот официјален сајт antisportisti.com. Кој е главниот за скечовите? Кој има најмногу идеи? Кој има најмногу идеи? Сите придонесуваме за идеите. Значи, секој кој што има своја идеја, си имаме група, каде што се презентираат идеи и потоа интересните идеи се земаат и се снимаат. Колку време е потребно да се направи еден скеч? Да се сними или да се Да се сними и да се монтира. Да се сними, да се монтира. Па, зависи, обично еден скеч се снима, затоа, да речеме, кратки скечови, тие се до 2 до 3 минути. Се снима некаде околу 2 до 3 сати. За монтажа после, зависност од тоа кога треба да се презентира. Може малку и да касниме, дека знам. Битно, финалниот продукт секогаш стигнува на време. Да, да, да. Благодарам на разговорот. Благодариме и ние. Се одјавуваме со еден скеч на АСМ. До гледање. Полица? Мало, ако сакаш. Имам нешто да ти кажам. Супер. Имам и ја нешто да ти кажам. Ајде, кажи. Е, ти прва кажи. Не, не, ајде, ти кажи ми. Бе, све убаво ни идеше. Све супер, ама сакам да ставиме више крај на нашава врска. Доста е. Ама јас сум трудна. Јеби га, ја прв кажав.